на... Не, чекай. Здраво и добре дојдовте на теренот тука во Долно Лисиче, каде што фудбалскиот клуб Слободен ја почнува втората полусезона. Компетитивен надпревар од лигашките надпревари. Денеска гледаме тука во позадина. Денешниот противник е ССК Младинец од Драчево, добро познат противник. Неколку играчи што ги познаваме, неколку... Односно, тренерот нивни го познаваме, екс играч на ФК Слободен. Така што денеска ќе пробаме да ви ја донесеме атмосферата поблиску тука до вас, до малите екрани, и ќе видиме како ќе се одвива над преварот. Јас очекувам победа. Моето име е Кирил. Останете со мене и со каналот на Слободен во наредните неколку минути, ќе дознаете точно што се случуваше овој викенд во Долно Лисиче. Бидете така. Excellent cross. Come on. Oh! Najlovski. Piece of cake. 1-0. Still Kostovski. Very smart. And. Recep. Very smart. Very smart, Recep. 2-0 for us. He was expecting for the goalie to slip this one, and he was right. Let's see, he might even score directly. Let's see. Nice kick. Oh, this was Minovski with the chance. Božikov, Malov. Oh, vamos. Malov number 9. Congratulations. Nanovski, nice touch. Excellent, Malov. Yes! Panenka shot. Malov 4-0. Master at his work. Джоле, ти си ја заврши работата уште во прво полувреме. 45 минути ти беа доволни за два гола. Честитки на дебитантскиот гол во официјални надпревари за Слободен, и кажи ми како си помина по првото полувреме. Па, добро. Задоволен сум искрено од првото полувреме, задоволен од пристапот од играчите. Сега малку послаб противник, се надевам дека ќе биде уште подобро. Среќен сум за првите два гола на официјални надпревари за ФК Слободен. Се надевам ќе биде многу подобро. Нека ни се множат и победите и головите. Тоа е. Петрушевски! Вундеркинд! Second shot on target and a goal. Excellent. Во една преготи, втор додир со топка, гол дава. Треба да имаш од Господ дарба за тоа. Браво, Жоров!
И така няма работа, нули. Браво, Филипе. Кай, Феки? Браво, все паче. Не може да работи на шуток. Кип. Филип, голема победа денеска за почеток на втората полусезона. Ајде, вака како за отварање на ова интервју, како си задоволен од играта? Видете, од резултатот мора да бидам задоволен. 5-6 гола која ќе даеш на гостински терен, секојаш мора да биде за пофалби, но ете, гледаме дека и покрај таков резултат може некојаш да се чувствуваме незадоволни. Дојавме да играме фудбал, теренот малку повеќе беше тежок за игра, противниците не беа на нашето ниво, се тоа ја спласна, ја уби играта и после половина час буквално ништо не видовме. И така. Добро. Видовме, ако ништо друго, неколку нови лица во нашиот состав. Колку беше важно да се освежи составот пред почетокот на втората полусезона и што ни носат ново овие нови играчи? Па добро, видовте и од денешниот надпревара и од пријателските и пријателскиот турнир кој што го добивме во Куманово. Пред се ни носат присуство во 16-терец, ради тоа што се високи дечки пред се, грамади, што знаат да играат добро со глава и се добри техничари. И тоа, мислам, нека многу ни фалеше во првата полусезона. Надпреварите со студеничани, со текстилец, ептен имавме недостаток на висина. И присуство. Да. Следно коло сме Зеленикова, домашен терен. Очекуваш некои големи измени или отприлика истиот состав не, да се не, појави? Не, составот се знае, мислам и сите го знаат. Знаат сите играчи 15-16 што се во првиот тим, знаат дека треба да бидат спремни, дека треба да бидат на време, дека треба да бидат наспани. Сега имаме неколку дечки што постат, нормално треба да бидат добро спремни од претходниот ден, најадени кога можат да јадат и напиени вода и тоа е, во принцип, тие се условите со кои што работиме и знаеме колку треба да се спремиме. Го знаеме противникот добро, изигравме многу добар надпревар на гости кај нив, сега не знам на кој терен точно ќе се игра, али кај да се игра, сигурно ќе биде една интересна утакмица. Така, сите кои што сакаат да гледаат, како и обично, секоја недела, Слободен има лајвстрим на Facebook профилот. Следете не во живо. Филип, честитки уште еднаш за победата. Хала. И се гледаме следна недела. Поздрав.